Добро утро, како што кажа, се наоѓаме пред Универзална сала во Скопје, а со нас утринава на линк го имаме директорот на Универзалната сала, Филип Аврамчев. Добро утро. Добро утро за вашите гледачи, добро утро. Имаме интересни теми кои што се надевам дека ќе имаме доволно време да ги споделиме со нашите гледачи. За почеток ќе ја отвориме денешната тема со еден убав настан кој што ќе се случува во Скопје на отворено, а станува збор за фестивал на светлината. Уште малку време останува да се пријават оние кои што ќе бидат заинтересирани за учество на фестивалот. Може ли да ни ги соопштите деталите? Па да, вака, фестивалот на светлината или популарно Скопје Light Art District, кој што го организира Универзалната сала веќе трета година. Имаме јавен повик отворено уште пред 2-3 недели чинам. Останува уште недела дена за пријава на учество на фестивалот и би сакал со оваа прилика да апелирам што повеќе артисти, поготово од Македонија, да се пријават и да дадат одредени предлог концепти за истиот фестивал. Да ви кажам дека оваа година прв пат се осмеливме да ставиме и фокус на фестивалот. Фестивалот годинава има зелен фокус, што значи сите предлог концепти што ќе дојдат од одредени уметници за кои што творат во светлосната уметност, треба да дадат нивните концепти да имаат некој од зелените фокуси, што значи или заштита на животна средина, климатски промени, не фрлајте ѓубре, значи буквално одиме со една еколошка порака годинава која што мислиме дека е многу важна за нашето општество. Како бе досега интересот, или пријавен? Па да, има до пријавени, во главном пријавените артисти или концептите ни доаѓаат од надвор. Многу малку има, да кажеме, предлози од Македонија и од Скопје, но тоа е и за очекување, бидејќи нашите артисти, нашите луѓе во главном чекаат до последен момент да се пријават, но еве апелирам да не чекаат до последен момент, него што порано да ги пуштат своите апликации за овој наш фестивал. Поврзано со фестивалот, може ли да ни ги откриете на која локација ќе се случува? Да, значи дадовме и тоа и во јавниот повик, дадени се околу 15 на локации со кои што сите артисти заинтересирани треба да дадат покрај својот предлог концепти за која од локациите сакаат да аплицираат и каде сакаат да се наоѓа нивното дело. Инаку почнуваме овој пат од камениот мост, кој што е еден од символите на Скопје. Значи таа ќе биде прва почетна локација, па поред кеот на реката Вардар и ќе навлеземе оваа година длабоко во паркот, баш бидејќи го имаме тој зелен фокус, да кажеме поголем дел од инсталациите се наоѓаат во длабоко натре во паркот, кој што се белите дробови на Скопје. Бидејќи оваа година ќе се случува трет пат поред фестивалот на светлината, имате ли позитивно искуство од минатите години, односно има ли интерес кај граѓаните, односно посетителите? Па да, генерално има голем интерес и сега првата година, значи фестивалот на светлината беше во склоп на Бела ноќ, за потоа веќе лани да одлучиме да го фестивалот да се биде посебно здание, значи да се оддели надвор од Белата ноќ и веќе трета година има генерално доста интерес и баш кога зборуваме дали со артисти, дали со одредени спонзори, можни ова, има генерално големо издание бидејќи е доста посетен фестивалот, значи ние од некои наши проценки има околу 30 до 50.000 посетители, бидејќи е на отворено, интересен е за сликање и за све. И затоа, бидејќи доста луѓе доаѓаат, затоа прв пат се одлучиме и фестивалот и да дадеме и некоја порака, не да биде само една убава прошетка, него да дадеме една позитивна порака за нашето општество. Сега она што ние не го кажавме на почетокот, а исто така е важно да се нагласи дека фестивалот на светлината го организира Универзална сала во соработка со град Скопје. Универзалната сала веќе подолго време не работи, вратите се затворени. Меѓутоа работите проекти кои што ги организирате надвор од просториите на Универзалната сала. Кога може да очекуваме дека конечно ќе можеме да влеземе и да бидеме да уживаме во нешто што ќе се случува внатре? Да, како што сите знаат, Универзална сала продолжува, останува затворена за јавноста и јас како директор на Универзална сала и заедно со градот Скопје организираме токму како што кажавте настани надвор од Универзалната сала. Покрај фестивалот на светлина организираме фестивал на акустична музика Скопје Unplugged кој се одржува на Сити Мол, Бела ноќ и неколку други различни проекти кои што ги работиме заедно со градот Скопје. За Универзалната сала
последно што е решено, бидејќи има неколку проекти кои што се за реконструкција на универзалната сала, кои што заедно со одредени архитекти и стручни служби во градот и со градоначалникот, одлучено е дека сите тие проекти за реконструкција не го даваат тоа што, да кажеме, им е потребно на скопјани, бидејќи не се зголемува капацитетот на универзалната сала, а од друга страна, според некои проценки е многу поскапо да се реконструира универзалната сала него да се направи нов објект. И последното решение е дека во набрзо, не знам сега точно кога, ќе има нов јавен повик за избор за идејно решение на универзалната сала, каде што ќе се оди со нов проект. Значи не реконструкција на универзалната сала, него буквално нов проект, ново здание, нова сала, која што ја ќе се обидам да задржи некои од старите елементи, поготово тие работи што се внатре во универзалната сала што нас направат носталгични. Значи сепак да имаме еден нов, поубав објект кој што ќе не користи наредни 50 на години, но сепак ќе го задржи духот и она енергија и она магија што има универзалната. Елизабета, Ви благодарам за Само уште едно прашање, бидејќи навистина ме интересира баш ова што го говоревте на крајот со господинот Аврамчев. Колкаво е влијанието на директорот на универзална сала во тоа што ќе се случува како нов проект, како тајминг на објавувањето на проектите и така натаму? Има ли тој некакво влијание во процесот или тоа сепак ќе биде некоја комисија која што градот ќе ја состави и ќе тера потоа на градско ниво? Уште едно прашање од студио, дали вие како директор имате влијание врз проектот кој што ќе се изберен во универзална сала, сепак тоа ќе биде комисија составена од други луѓе? Па добро, тоа е сепак проектот биде на град Скопје. Не знам дали ќе учествувам во комисијата, уште мислам дека не е одлучено, не е направена комисија. Повторно, значи тоа е некој договор помеѓу град Скопје и Министерството за култура околу кофинансирање на универзалната сала. Дали ќе бидам ја дел од комисијата или не знам, но сепак ќе оставам, јас не сум архитекта, не се разбирам во тие работи, за разлика од некои претходни структури и власти, не би се мешал таму каде што не ми е местото. Благодарам за учеството во утрински брифинг и за информациите кои што ги споделивте со јавноста.